Isuse Hriste, ja ste ljubav do nebo. Isuse Hriste, ja ste ljubav visoko. Isuse Hriste, ja ste ljubav srcevo. Do Božjo carstvo nebesno. Ti si patot, vistinata i životot za svekogo od nas. Silata tvoja vo ljubov ne vodi po pateka tesna do carstvo nebesno. Silata tvoja vo ljubov ne vodi po pateka tesna do carstvo nebesno. Isuse moj od Bog i spasitel, vo nego veruvam, za nego žive ja. Slovo Božjo mi isprati, Sino tvoj, Isus, da ne spasi. Bogoroden vo tebe sum, tatko moj nebesen. Tatko moj nebesen, se vraćam pak kaj tebe. Tatko moj nebesen, se vraćam pak kaj tebe. Mir vam. Tatko nebesen, v imeto na Tvojot Sin Isus vodi me i deneska. Ti zboruje niz mene. Ti doprigi site onije koji imaat potreba od Tvojata ljubov. Ti vrši gi delata. Neka sekoje slovo bide živo ispolneto so Tvojot životvoren duh. So duhot na vistinata, so duhot na ljubovta. I doprigi site onije koji se bedni i žedni za Tvojata ljubov. Deneska zboruame Matej 13. glava. Продолжуваме и како излезе Исус тој ден од куќата. Видете, излезе Исус тој ден од куќата. Од која куќа е прашање? Седна покрај морето. Ние зборуваме куќа, ние сме куќа. Нашето тело е куќа. Куќа е и црквата, куќа е и домот каде што живееш, а ти живееш душа во која е вдахнат дух твоето тело. Значи, излезе и седна покрај морето и се собра околу него многу народ, така што он влезе во кораб и седна и целиот народ стоеше на брегот. Ако сме ние во кораб, нашето тело кое треба да отплови од едната страна на другата. Од едната страна на другата, од страната на солзите до страната на радоста, од страната на нелюбовта во страната на љубовта, од страната на паднатиот Сатана до страната на Исус кој е љубов и Таткото небесен кој ги љуби сите и ни дава заповед да се љубиме еден со друг. Како што самите себе се љубиме. А зошто е тоа тешко? Не не тера да копаме. Не не тера да работиме нешто. Не тера да љубиме. Знаете, и секе ни се придодаде, така тогаш ние го бараме Царството Божјо. И им говореше многу во параболи, велејките излезе сејач да сее. Сејач да сее, јас сум сега еден сејач и сеам. И кога сееше едни зрна паднаа покрај патот, го сееше Божјото Слово, долетаа птици и го исколваа. Тоа се состојби. Други паднаа на каменито место, каде што немаше многу земја, и набргу проникнаа, оти земјата не беше длабока, но штом изгреа сонцето, тие свенаа, па како немаа корен се исушија. Знаете, Словото Божјо го слушаат многу луѓе. Но што значи да слушаше, добро прашање. Одиме понатаму. Некој паднаа во трње, израс на трњето и ги задуши Словото Божјо. Други паднаа на добра земја, добра душа, дадоа добар плод, едни едно 100, други 60, друго 30. Кој има уши да слуша,
nekad čuje. Znajte, pazete kako slušate. Jedno je da go slušaš Božjeto slovo, oda dvo crkvite slušat liturgiji, propovedi, a drugo je da go slušneš, da slušaš, da bideš poslušen na Božjeto slovo. Da go slijediš Isus, da mu dozvoliš on da vladaje so tebe, da mu je dadeš vlasta da te oblikuva. I koga se približija do nego učenicite, mu rekla, zašto vo paraboli im zboruvaš? To im zboruva vo sliki, bideki tije ne možat najednaš da nazberat se. Nešto ne možat tuku. To im veli, bi vi dal ušteno, ne možete da ponesete. On im odgovori i reče, zašto vam vi je dadeno da go znajete tajnite na carstvoto nebesno. Tajnite na carstvoto nebesno, a nim ne im je dadeno. Znači, slugata služi i ne znaje što raboti gospodarot. Na jedno mjesto go ima. Znači, prvata početna kategorija je poslušnost, sluga. To što ki ti kaže da vršiš. I ne znaješ što vrši gospodarot. A svega ti je znaat, bideki Isus im kažuva. Tajnite na carstvoto nebesno. Togaš ti stanuvaš prijatel Boži, go vršiš ona što ti go zapoveda, to je od srce go vršiš. Kako stepenna verba, kako način na slobodna volja. I ti stanuvaš prijatel Boži. Сотрудник Божји сова, се распрам со едно сотрудниче од една протестантска заедница која често доаѓа и кај нас. Бидејќи семејството му иде во една протестантска заедница, а ние не сме протестанти, ние сме Исусова црква, ние не припаѓаме на земни деноминации. И тој ми вели слуга Божји. Јас му велам, не слуга, сотрудник, пријател Божји, со наследник Божји. Со Исус, бидејќи знае што работи Господарот, вам не ви е дадено, вам ви е дадено да го знаете. А ним не им е дадено на слугите. Оти кој има, ќе му се даде и ќе му се преумножи, а кој нема, ќе му се земе и она што го има. Таката тоа што го имаш, треба да го раздаваш штедро, од срце да раздаваш и тој ќе ти намножи. Затоа им зборувам во параболи, оти гледаат и не виѓаваат, слушаат и не чујат, ниту пак разбираат, се однесува на црковни заедници поделени по тело, на три големи деноминации и други подврсти. И над нив се исполнува пророштвото на Исаија кој вели, со уши ќе чуете и нема да разберете, со очи ќе гледате и нема да видите, срцето на овие луѓе долу на земјава закоравело, со ушите тешко слушаат, ги затвориле очите своји, да не би некогаш со очите да видат, со ушите да чујат и со срцето да разберат. Со срцето да разберат. Со срцето да разберат, та да не се покајат. Да се покајат. Да се покаеш човеку. И да бидат исцелени. Нема исцелување без покајување. Ти ке речеш, што сум направил јас? Па штом си на земјата и си паднал со сатаната, прашај се кој е твојот татко со оглед на тоа дека Исус им кажува на израелците, на евреите, вашиот татко е ѓаволот. Ако на избраниот народ татко им е ѓаволот, спротистовени паднати на земјата, чиј татко, кој е таткото на другите? Се додека не му го дадеш животот на Исус, ти имаш друг татко. Се додека не станеш слуга, да почнеш да го работиш тоа што ти го заповеда, и потоа ќе го запознаеш, ќе станеш и сотрудник и пријател Божји. И ќе знаеш дека имаш татко на небесата. Ако имам татко на небесата, што барам јас овде на земјата? Освен ако не сум паднат во казнено поправен дом, да научам да љубам, да научиш да љубиш, синко човечки. Срцето на овие луѓе, вашите пак очи се блажени, оти гледаат, дај Боже, и ушите ваши, бидејќи слушаат, го слушате Божиот глас, зашто вистина ви вела многу пророци и праведници сакаат да видат што гледате вие и не видоа. Сакаат да чујат што слушате вие и не чуја, им зборува на тие што им проповеда, а и тие што ќе го отворат срцето, Исус ќе им зборува. Вие пак чујте ја параболата за сејачот. При секого што ги слуша словото за царството и не го разбира, како ќе го разбереш ако не го отвориш твоето срце или ако те подучува некој телесно? И го граби лукавиот посејаното во срцето негово.
Ете тоа означува посејано покрај патот. Го слушаш покрај патот. Не треба да зачекуваш и да почнеш да одиш по Исус на патот. А посејаното на камен е оној што го слуша Словото и веднаш со радост го прима. Но нема во себе корен и е непостојан, се враќа во калта и песот на својата блуеница. Настанен ли жалост или гонење заради Словото, еве сега вирус корона се разбегаа сите, веднаш се соблазнува. И црквите, наместо да излезат во пост и молитва, се спикнаа дома во изолација, се преселија на интернет. И ние одржавме неколку живи во Прилеп, во Бунарджик, каде што луѓето не се плашат. Скопската заедница седи дома. Знаете, има еден текст дека надвор од градот се плашливците во откровение. Но тоа е друга тема. Посејаното пак во трње е оној што го слуша Словото, но грижите за овој свет. Загрижен човек и примамливото богатство го задушуваат Словото кога ти се грижиш. И тоа останува без род. Доброто дрво дава добар плод. А посејаното на добра земја е оној што го слуша Словото, го разбира и дава плод. Го слуша, послушене, го разбира, зашто му дозволува на Исус да управува со него. Ја предава власта на Исус во својот живот, за да добие власт да гази на змии и на скорпии. И го разбира и дава плод, еден 100, друг 60, друг 30. И друга парабола им кажа, велејки, царството небесно прилега на човек што посеал добро семе на својата нива. Знаете, царството Божјо може да биде во вас внатре, но кога спија луѓето, дојде неговиот непријател, ако заспиеш, ке посее какол, посеја меѓу житото какол, па си отиде. И така се поделија христијаните со каколот на три деноминации. Испаѓа дека Исус лаже, кој вели, он е главата на црквата. А сите сме едно тело. Ние сега овде имаме најмалку три тела христијански. Значи, некој лаже или Исус, или деноминациите. Ако га израста заспале, знаеште, посеја житото какол, па си отиде. Ако га израсне растението и донесе плод, тогаш се појави и каколот. И кога дојдоа слугите на стопанот, му рекоа, господаре, господаре, нели добро семе посеа на нивата своја? Од каде сега пак овој какол? Од каде сега пак овој какол во тебе, синко? А он им рече, човек, непријател го направи тоа. Слугите пак му рекоа, сакаш ли да одиме да го исплевиме? Кој го плеви каколот? Ангелите и Исус. Но тој им рече, не, да не би корнејки го каколот, да искорнете заедно со него и жито. Те сакам, Господе Исусе Христе. Оставете нека расте и едното и другото заедно до жетвата, а по жетвата ќе им кажам на жетварите, соберете го најнапред каколот и врзете го во снопови за да се изгори, а житото приберете го во мојата, приберете го во мојата житница. Подигнете ги очите свои во Јован, видете ги нивите, готови се за жетва. Еден сее, а друг жнее. Значи, ти сееш, Исус жнее. Ние не жнееме. Ангелите со Исус кога ќе дојде во второто пришествие. Ние не судиме, Он суди. Ние не подучуваме и во библиски школи. Он подучува ако живее во твоето срце. Ако живее во твоето срце. Ако не живее, ти подучуваш. Ти имаш своја црква, своја заедница, своја деноминација. Таа не му припаѓа на Исус оглед на тоа дека Исус е главата. Една е црквата. Таа е духовна, не е телесна. И ти ги даваш душите и телата како богоугодна жртва, живи камења во неговата црква. Велми и упреку докај дојдовме. Но тој им рече, и друга парабола им кажа, кога рече царството небесно, царството небесно, дали ние го бараме царството небесно за се да ни се придаде? Прилега на зрно синапово кое човек го зема и го посеја на нивата своја. Ако имаш вера колку синапово зрно и кажеш на оваа планина, стани и фрли се во езерно, таа ќе стане и ќе се фрли. Ти покажува колку малку вера ти треба. Без верба не е можно да му се угоди на Бога. Да си угоден, да си подготвен, да ја дадеш власта. Он да те менува.
да те насади прачката на лозата и да даваш многу плод. Тоа е најмало од сите семиња, но кога ќе израсте поголемо е од сите растенија. Па станува дури и дрво, така што птиците небески долетуваат и застануваат во неговите гранки. Те сакаме, Господе Исусе Христе, татко мој небесен, се враќам пак кај тебе. Дали вие го барате Царството Божјо? Дали сакате да се вратите горе, да завршите во земнава мисија, или тука сте се фатиле за семејството, за парите, за имотот, за титулите? И друга парабола им кажа: Царството небесно прилега на квас, што го зема жена и го клава во тримери брашно, дури не скисне сето. Сето ова му го зборуваше Исус на народот во параболи и без приказни не им говореше ништо. Значи, Царството Божјо е процес. Семе да израсте, да се истреби каколот, да скисне тестото, да порасне. Тоа е процес, тоа не е веднаш, сега. Го примаш ли Исус? Го примам, готово, ајде, кај спасен сум. И оди таму, седи у некоја црква, пеј песнички, играј ора, јади колачиња, причестувај се, пи леби вино. Те сакам, Господе Исусе Христе. А кој ќе биде ловец на луѓе тогаш? Кој ќе биде сејач од тогаш? Кој ќе оди како Исус и ќе ги бара загубените овци? Те сакам, Господе Исусе Христе. За да се исполни реченото преку пророкот кој вели со параболи, ќе ја отворам устата своја, ќе ги искажам тајните од создавањето на светот. Тогаш Исус го остави народот и влезе во една куќа. Учениците се приближија до него и му рекоа: протолкувај ни ја параболата за каколот и за нивата. И сега тој им објаснува. Значи, тие одат со него и не го разбираат. Зошто тогаш мислите дека некој денеска, после 2000 години, го разбира ова без Исус? Без да се помоли Духот да му ги отвори писмата. Ако се помолил, зошто тогаш има три деноминации, три поделени? Кој ги поделил? Кој ги поделил? И нели црквата е на Исус? Тоа е главата, а ние сме органите. Зошто тогаш сте поделени? Ако го разбирате ова, кој ве подучува? А он им одговори и рече: сејачот на доброто семе е синот човечки. Може би си ти или јас. Он им одговори и рече: нивата е овој свет, доброто семе тоа се синовите на царството, а каколот синовите на лукавиот. Непријателот пак што го посеја е ѓаволот, жетвата е свршетокот на светот, а жетварите се ангелите. Жетвата е свршетокот на светот. Значи, тогаш ќе биде жетвата, со оглед на тоа дека некој предходно го оставаат телот и одат на суд, се представуваат пред Бог. А жетвари се ангелите. Никој од нас денес не е ангел на земјата, се додека не му објави Исус. Ние сме паднати со сатаната. Имаме татко на небесата, а што бараме тогаш на земјата со сатаната, да не мачи? Те сакам, Господе Исусе Христе. И така како што се собира плевата и се гори во оган, така ќе биде и при свршетокот на овој свет. Ќе испрати Синот човечки своји ангели и ќе ги соберат сите соблазни од неговото царство и оние што вршат незаконски дела, и ќе ги фрлат во вжарена печка. Таму ќе биде плач и крцкање со заби. Таму ќе биде плач и крцкање со заби. Нели е подобро, синко човечки, да застанеш пред Исуса, да се покаеш, да те исцели, да ти ги отвори очите и ушите и да почнеш да работиш за Царството Божјо? Те сакам, Господе Исусе Христе. Паѓа снегот. Те сакам, Господе Исусе Христе. Тогаш праведниците ќе светнат како сонце во Царството на нивниот Отец. Царство на мојот Татко Небесен. Кој има уши да слуша, да биде послушен, да биде послушен, да чуе. Царството небесно прилега уште и на драгоценост, сокриена во нива, која ја нашол човек и прикрил, па од радост за неа отишол и продал се што има и ја купил таа нива. Значи, ти треба да работиш, да го бараш Царството Божјо, се да направиш за него, за Исуса.
а потоа се друго ќе ти се придодаде. Царството небесно прилега на трговец кој бара убави бисери, па штом најде едно зрно скапоцен бисер, оди и продава се што има и го купува. Еве на уште еден начин. Царството небесно прилега исто така и на мрежа која се фрла во морето и уловува секакви риби. И кога ќе се наполни, ја извлекуваат на брегот и седнуваат, па добрите риби ги собираат во садови, а лошите ги фрлаат. Кои се добрите риби? Па дали ти си му го предал животот на Исус? Дали си му дозволил да дојде во твоето срце? Дали си му дозволил да те усовршува во љубовта кога доаѓа состојба, кога некој те нервира или него љубиш да застанеш и да речеш да не зборуваш ти? Дојди Исусе, зборувај низ мене, помогни ми, дај ми сила да го љубам тој човек, да постапам според твојата волја, нека биде волјата твоја. И кога ќе се наполни, извлекуваат на брегот и седнуваат, па добрите риби ги собираат во садови, а лошите ги фрлаат, лошите ги фрлаат. Така ќе биде и при свршетокот на светот, ќе излезат ангелите и ќе ги одделат лошите од праведните, и ќе ги фрлат во вжарена печка. Таму ќе биде плач и крскање со зуби. Плач и крскање со зуби. Видете, тоа се слики. За да разбереме, тоа се параболи и слики, бидејќи ова писмо е дух и живот. И сега е материализирано во тело и ние сме телесни, за да можеме да го разбереме. Ни дава слики, како сликовница за мали деца, додека не пораснеме, додека не се покаеме, додека не ја прифатиме Божијата волја и му дозволиме тој да не подучува, тој да зборува низ нас, да имаме уши да слушаме и очи да гледаме, да го гледаме Исус и неговата правда. Те сакам, Господ Исусе Христе. И ги праша Исус, дали го разбирате ова? Тие му одговорија, да, Господи. Дали го разбирате вие ова? Зошто сме ние на земјата? Зошто имаме Татко Небесен? Ако сме на земјата, што бараме на земјата? Го бараме Исус во срцето, да се распламти, да ја оставиме омразата со која сме паднати, Сатана спротиставен на Бог, да повикаме кон Исус, да му дозволиме тој да управува со нас, да му ја дадеме власта и тој да ни даде власт. И што и да побараме тогаш, во Негово име ќе ни се даде. Тогаш ние нема да бараме во своје име, во Негово име. Не се собираме во своје име, во својата деноминација, во својата заедница, во Неговата. И откако ги кажа, о, те сакам го, а он им рече, затоа секој книжник кој се научил за Царството Небесно прилега на домакин што изнесува од своето сокровиште ново и старо. И откако ги кажа Исус овие параболи, си замина од таму. Дали ти извадиш од своето сокровиште се? Треба се да испразниш. Се што си научил. Луѓето научиле цитати, доктрини, наполнети се со слова, со мртви слова кои убиваат. И не можат да го примат Исус. Тој им вели, ги проучувате писмата, мислите ќе ви дадат живот вечен. Те сакам, Исусе. Но не доаѓате кај мене за да ви дадам живот вечен. Исус им вели на фарисеите, садукеите, на тие што ги знаат писмата, на тие што се во црковните заедници, на тие што подучуваат. Како се доаѓа до Исус е важен момент. Како се доаѓа до Исус? Па вака сега ќе тргнеш вака надолу и онде ќе свртиш лево. Не, се клекнува на колена. Исусе, дојди во моето срце и помогни ми. Од срце, око во око, срце кон срце, душа кон душа, духот твој да се распламти и да се сети дека имаш Татко Небесен и зошто си дошол на земјата. Што мајка бараш овде со Сатаната, бидејќи Сатаната е паднат на земјата и има малку време. И ти имаш малку време да го избереш Исус, потоа ќе биде плач и крцкање со заби. И откако го кажа Исус овие параболи, си замина Исус. Го чекаме второто пришествие, армакедонските слави за Фатија. Често го пишувам тоа, луѓето не разбираат Армакедон, последната битка, кога Исус се појавува на облаците. А штом дојде во својот роден крај, го поучуваше народот во синагогите нивни. Нивни синагоги, нивна заедница, не на Исус. И сите се чудеа и велеа, од каде при него ваква премудрост и сили? Абе, нели е овој син на дрводелецот, мајка му, нели се вика Марија, браќата негови Јаков и Јосија, Симон и Јуда, сестрите негови, не се ли сите меѓу нас? Од каде пак сето тоа при него? Од каде сега овој, нели овој
Нели овој професор на факултетот, за нели мајка му и татко му ги знаеме, брат му правеше театарска работа, од каде сега тој зборува за Исус? О, неразбрани галатјани! О, неразбрани христијани! Христијани кои има уво и око и срце да чуе, да види, да се покае и со срцето да разбере. Знаете, имам една заедница. Песни слегува 40-50. Песните ги сакаат, знаат дека се од небесата. Поуките не ги сакаат. Не им се допаѓа, се лутат. Значи, песните и поуките се од истиот извор, од Исус. Јас не зборувам од себе, туку оној што ме прати. Имате две опции, или да го изберете Исус, или одите во огнено езеро, во печка. Слика, тоа е слика. Ќе биде плач и крцкање со заби. На луѓето им велам дека ова овде не е живот, овде си на кратко време, а горе имам татко кој ме чека. И моите браќа, татко мој, небесен, се враќам пак кај тебе, татко мој. Имате татко, мојот татко е семокниот Бог. Мојот Господ е Исус Христос, Алфа и Омега, првиот и последниот, почеток и крај, се од Него и за Него создадено, и се преку Него се држи. Те сакам, Господе Исусе Христе. И сестрите Негови не се ли меѓу нас, од каде сега овој почна да проповеда, да вика по Исуса, што му стана на човекот? И се соблазнија заради Него, а Исус им рече, никој не е пророк во своето село, во својот град, во својата заедница, во семејството. Никој не е пророк во своето село. Знаете, луѓе ме среќаваат од натаму наваму, кои се жедни, кои го отвориле срцето и зборуваат. Тоа е суштината. И не се изврши таму, не се извршија многу чудеса заради нивното неверување. Заради нивното неверување е ова. И вирусот, и тоа, и тој страв дека ќе умрат. Пандемија, корона врста на жаба, демонски духови кои ве плашат, сатаната ве сее како пченица. Но мојот татко е Севишниот Бог. Во името на Господ Исус Христос, бегај од мене, Сатано, излези од Мавровскава црква, надвор од македонската земја, надвор од македонскиот полуостров, во името Исусово, мир вам, до Божјо царство небесно. Амин. Те сакам, Господе Исусе Христе, татко мој, и уште повеќе ќе ве љубам. Амин. Исусе Христе, јас те љубам до небо. Исусе Христе, јас те љубам високо. Исусе Христе, јас те љубам срце во, до Божјо царство небесно. Ти си патот, вистината и животот за секого од нас, силата твоја во љубов не води, по патека тесна до царство небесно. Силата твоја во љубов не води, по патека тесна до царство небесно. Исусе мојот Бог и Спасител, во Него верувам, за Него живејам.